чука како камбана. Така е програмиран, тихо, што да му правам. Ајде, Македонци! Ајде, браќа! Доаѓа дијаспората и Македонија. Ете го знакот. Така. Ајде, дијаспора, ајде, Македонија. Еве општината. Сега кажи ми кај треба да возам. Оди право. Ваму. Ликена се вика. Седен медицински центар Пустец. Нема албанско, не пишува ништо. Е. Ресторан Панорама, ево, нема историја, неки прашам. 600 метри, значи скроз на езеро, рече. Гост куќа Митре. И да шеташ, не се слави, не се плаши, Македонец да си. Имаме. Ајде, браќа, време е песна оро. Абе, кај си, директоре, шо прави? А? Па не, не можам, немам линија, на албанско треба да се префрлам. Ајде, добре ни дојде. Јас чекав позабавно, здраво. Добре ни дојдовте, добро ве најдов, да си ми жив и здрав, се радувам што се видовме, е така, супер. Супер. Ајде, ќе пиеме кафе. Ване. Уште си во директор или во пензија? Да, да. Браво. Ама сега сме во распуст вака. А, во распуст. Ванчо. Јас сум Трајан. Мило ми е, Трајан. Ајде. Ајде, па на кафе, потоа да се сместиме. Ајде. Ајде да видиме кај бе. Да си скршиш нозеве, ова се оди. Ова треба карпи се, ама. Да, од Пелистер дојдовме, се качивме горе, слегнавме доле, да. Кај сте вие, каде живеете? Молим? Вие каде живеете? Германија. А, вие во Скопје. Јас сум во Струмица, иначе. Струмичанец. Колку години имаш Германија? 50. 50 години. Сега полно со. Молим? Сега се преполно со мигранти. Германија. Е, не е Германија кој што беше. Да стане Хитлер, ќе се прават и 10 пати во гробот. Така велам и јас, ја. Нема, нема, се црнци, мрнци, ма. Во кој град си? Во Штутгарт. Штутгарт? Да. Е, Чеси, Меси, пак трчаат таму. Албанци има доста таму. Не гледам многу Албанци таму, али има ги, што велиш, има ги. Имаат и они веќе дозвола да доаѓаат. Не знам каква спогодба имаат, ја. Али вакви косовари, така да ги, не знам како вие ги делите, косовари, Албанци или што знам како. Да. Многу има косовари. Од Косово. Да, да. Тие тога се си одени. Во Југославија. Уште од времето, да, да, да. Таму има многу. И сега ќе направат држава, се бунеа преку пред овој. Еми, сака на кој да направи држава? Тие ќе направат држава. Па имат они држава. Кака да има држава? Направија држава, Америка и даде држава. Колку власт им е сменато? Да. Платија пари, знаете, цело злато од Албанија го продадоа и направат држава. Браво. Јас некој бев во Дојран, имаше полно кај нас таму во Дојран, оти таму сме блиску. Идат. Македонија. Во Дојран може би десетина метра напред, назад. Е, така, бе, 13 метра височина. На висина. 13 метри. Е, Од 78 година дното на езерото пада да пада. Секоја година се подобро. А од 90-та навака многу да бега, трчање. А овие 3-4 години дека од 90-та можеш некој пат ќе си одеше, опет ќе си дојдеше. Пак си дојде на ниво, на нивото, а сега имат овие 5 години крајните. Не е дојдено еден сантиметар. Само бега, бега. А, рече, нема снег, горе не може да се полни. Толку горе што денес беше 38, некој го 38 денес беше 38 катастрофа. Овие денови многу тешко. После ќе ги земам тие. После ќе се искапаме само 2 минути, да не фати мајата. Да се изладиме. Да земам, да снимам. Овде ќе се папнеме преку трскиве. Лајна, повели напред, ти си водич. Смокви има. Мириса одма на смокви. Ама правите од смокви овај слатко? Да, да, да. А само порано треба да стаса? Порано стасуваат. Септември веќе излегуваат, можеби и сега излегуваат некои. Нека сока. Ова бели бе, ове, не ове за слатко. Е, човеку. Да. Така е името дадено на Мајка Богородица? Да. Тука фестивал имаше, така порано? Да, да. Со чунови. Јуни. Јули, мислам. Фестивал. Не? Тука и ту, не, не, и тука и лани, мислам, не прави? Не, две години. Пред две години. Пред две години. А тоа што имало фестивал, па им се јавило, па не доаѓале друг ден. Како беше таа приказна? А, тоа за Петров ден. Аха. Мислам, порано тука се славеше Петров ден. Аха. На 12 јули. Јули. И езерото. На 12, да. Да, да, на 12. Идеа луѓето, сега, после 90-та година идеа луѓето со кајчиња тука, на езерото. Се разбранува. Бранови. Аха. Многу. Фаќаше и потоа рекоа. За да знаат чиј е, кој е патронот практично на црквата. Да, ние се мислеа дека е Свети Петар, ама тоа било. Па добро. На 20-ти Мала Богородица и Голема Богородица. Да, на 27-ми, мислам, август, така? На 21-ви и 20-ти Мала и Голема Богородица. На Голема Богородица кај нас, кај нас, тука Голема Богородица, 27-ми август, така мислам јас, така знам. Али 28-ми, да не грешам. 28-ми. Да. 21-ви септември, онда Мала, Мала, да, бе, така. Да. Така е. И тоа, како што се случило во Македонија, е славја на 27-ми, гром падна, да. Да, имаше изгинаа таму. Еден ден порано да не биде посно. Да. А на 28-ми, да, 28-ми август е Голема Богородица. Така. Ама вие сте по јулијанскиот или по Ние сме по македонскиот. Они по македонски се тера. Така, оти бугарите се променија. Не, ние сме по македонскиот. Да, да, променија они оти сега. Да, да, да. Ама некои наши македонци го слават уште по... Не, мислам и во Пиринска. Оти државата го смени по европски. Да, ние си... Јулијански. А и во Албанија се слави по новиот, нели? По новиот, да. Да, ние само тука, на пример, Божиќ. Кој беше, јулијанскиот или григоријанскиот беше? Григоријанскиот е, мислам, европскиот ли? Европскиот сега, јулијанскиот. Да, да, да. А ние се слави, на пример, на 25 Да, да, да. декември, во Албанија се слави Божиќ, а ние си го имаме на 7 јануари. 2 август си го славите исто така, нормално, како кај нас. Илинден. Илинден, да, да, тука е, тука е на 2 август. 2 август, да. 2 август, така. И кај нас Илинден голем празник, не се работи, државен празник. Немате свеќички овде да не продават, не се дават да запалиме свеќички? Нема. А, Оли, свеќи не се, не. Нема, немате ли нешто да се запали свеќи за здраве? Добро, нема. Еве го Свети Јован, он беше. Да. Овие се оригиналните икони, само се реставрирани. Аха. Тихо, Свети Јован. Оние? Да. Главата си ја држи во раце. Да, со главата. Свети Јован. Значи се реставрирани малку е. Да, да, да. И таму ќе го стави. Како, од кога е, од која година е ова црква? Ова од, знаете, мислам, 14-тиот век. 14-ти? Да. Браво. Од тога датира. Е, тоа е се на рака правено, чукано Да, да, со чекичи, со... Да, да, да. Леле, леле, фантастија, леле, леле. Господи Боже, Мајка Богородица. Исус Христос. А оригиналната врата се наоѓа во Корча, во средновекниот музеј има во Корча, средновекен музеј. Оригиналната врата од овде. О, да, ова е копија направена. Да, ова е копија. Оригиналната е таму и таму пише. Вратата од црквата Мал град. Света Богородица. Света Богородица, Мал град. Таму е оригиналната црква. Врата. Да, да, да. И тие ви се икони нови и имате некои, не, овие што ви се горе, овие се, тие се оригинални, само се реставрирани. Да, многу јасно, 14 век што видиш. Е, само се реставрира и тие лани, мислам. А овие се нови, овие, а тие горе Да, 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 гледам, али овие цртани, тие под зидовите, горе на таванот што се, сите се оригинални. Да. Гледаш, овие се што се многу оштетени, не може да ги, да, гледаш? Да. Еве. Да, да, да. Се гледа, сигурно реставрација треба, има, ја знаат сликава кој е, ама треба да се направи. Ја и тука исто. Да, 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 да. И кај нас во манастирот Светите 15 свештеномаченици во Струмица, ако си слушнал за Да, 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 манастир. После и во Водоче манастирот има вакви фрески. Е, поголема, ова, исто ваква, стари фрески, не, откриени столбови, овај, камења се направено, али оставено вака. Пред 20 години бев во Муртино. Муртино, добро. Да, да, да. На Зајко, на Зајко, Не, не, да. Таму му е село на Зоран Заев, Зоран Заев. Издајник. И на овој, на бившиот покојниот претседател. Он е во Да, Борис Трајковски, Борис Трајковски. Да, да. Он е од Колешино. Да. Колешино, да. Да. А вели си бил во Водоче, а? Да, да, да. А сигурно си бил, ако си бил во Водоче, се качи горе на Велируса, да, исто на горниот манастир. Да, бе, и таа горе, да, така, да, да. Одма после 5-6 километра е горе, да, бе, да. Велируса. Света Елеуса. А спиеме во Муртино, вака тие биле кај терминални води што се таму. Во Банско се Да, во Банско, во Банско, да. Да, во Банско. Да, вака, школа бе. Да, да, се прошетале, Да, да, да. Водоча, Светите 15, да, да. Елеуса. Да. Да, да. Да. Убаво. Како е горе цртано, како е направено. Овие се ист квалитет на фрески како во Свети Пантелеймон. Да. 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 И кај нас во Вадовочи има вакви фрески, еве, вака исто, лик малку, али треба да се, експерти треба тоа да се направи како Да, да, да. Ја. Ископотени и тоа, оно, после во Банско има ископотени. Да. Добро, тихо. Тоа е стварно фантастично тука е. Мало, али убаво. Овде го снимавме, ќе ти покажам филмот. Има снимено нешто? Да, понапред? Бакни го сонцето, овде го снимавме. А, океј. Еве, да, да, да. И тука има некое писмо кое се чита, не знам што е, глаголица ли е, што ли е. Тоа е кирилица или не кирилица, мислам, напишано. Кирилица или на грчко е? Старогрчко или кирилица? Старогрчко, да, ама кирилица е азбукава, а не на грчко некако букве Ф, тука го гледам, да, да. Значи тоа е од Кој знае што е? А ово е од дрво. Оригинал дрво е, да. 7 век, 700 години. 500 години траела Турската империја на Балканот, а ова 700 години. Пред 200 години, пред Турската империја. Така, така. Абе, знам што сакаш ти. Ми ти реков јас на 3:30 дена затворено. Ти ми бара, ти на урџента, молим ме. Никако, така. Сака некој водичка? Ќе му дам јас. Имам јас, имам. Имам го, да. Сака некој водичка? Е, снимаме ко водач. Аме еден професор кој ми викаше: „Морето е широко, ама за бродот нема место.“ Дали беше овој Преспанскиот договор што го потпиша издајнициве наши? Тука негде на тромеѓето Македонија, Албанија и Грција, така беше? Така. Острово голем град. Зади планината Пелистер планина. Така. Пелистер. Долу сме Битола. Овие се наши села. Овие се Крани, Штербо. Долно Дупени, тамо на Не, Долно Дупени вака да се гледа тука. Долно Дупени и Горно Дупени има, не? Не, да. Горно има, тоа во Ресен, вака. Добро, да се гледа. Овие тука се наспроти се Крани и Штербо. Големи села. Добро. Штербо е горе, Крани е долу. Таквото. Она мости Браќино е горе. Сливница. Тоа е тука што се гледа. А ова тука, оваа страна тука Грчка. Ова тука Грчка. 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 Сега, ако се качиме згоре на езерото, тука на планината, се гледа, изгледа Малото езеро. Малото езеро. А, мало. Малото езеро, Преспанско езеро. Преспанско езеро, ести на Албанија и на Грција. Не се делат. Сега, за таа планина се меша малото со големото езеро. Таму, оваа планина, позади. Позади на мене. Така. Се меша. Ама тоа се мешаше до 78 година, ко нивото на ово езеро беше 13 метра горе. Ко почна да падва, тие се оддалечија. Тоа остана горе, ово се падна. И има 13 метра висина. Така. Тука има пат. А има пат. Има пат што се оди во Нивици. Тука е селото Нивици, тие го викаат Псарадес. Таму се направи Преспанскиот договор. Сега, зошто се направи тука? Тука, во. Одма тука за таквото, за дово полуострово, за полуострово. Сега, зошто се направи таму? Овие што саќа, тие Грци што саќа да стане за да протестира, не може да дојде дека беше од обета езера. Одвака беше Албанија, не може да влезе. И тие што направи, го потписаа така, со кајчина, со бродови. Да, дојде за до острово, за до острово излегува во Тешево. Руча во Тешево и оттака се замина. А тука беше најскришното место, не таквото место што не може тие да влезат никаде. Бидејќи таму има само еден пат. А требаше да помине во Малото езеро, дур Малото езеро до Албанија, со пливење, или во Големото езеро. Немаше луѓе што може да протестираат или што може да се што може да дојде таму, да направат бела. Тие ќе си имаше таму, може ќе си вича напад, ама тука луѓето влегоа вака. Импровизира една маса, ставија, потпиша, и готово, завршено. Машната ја даде овој. Ово тука како муцунче, како се вика накол. Исто како наколец. Аха. Накол? Тоа е накол. Наколец. Накол има црквиче Свети Никола. Свети Никола е ти светот што го направи. И ово место тука во секое невреме те штити. Ако има север од ова страна, се скри тука на оваа страна, не те фатва северот, си спасен. Ако има југ од оваа страна, го заврте ќошето и готово, се спасе. И таму е си Свети Никола. Чувар. Чувар на светец, чувар на светец Свети Никола се слави, да. А он е чувар на рибарите, а? Да, бе. Не го знам. На морињата. На морињата, така го вика, да. Да, на морињата ести. На морнарите. Тоа ести направено тука на самото место што може да се заштити. Абе, не време тука. Исто таму назад, не те. Ништо, ништо. И правото има го добиено таму Свети Никола, што е Никола, Има штити. Ова е Иван планина. Како? Она се вика Иван планина. Иван планина. Тоа припаѓа на албанската страна? Ова на, не, на Преспа. Од така граница на Преспа. Е, така. Да се гледа, да има хубав поглед. Гледаш цела Корча, полето, двете езера тука. Има најпубавото место. И Албанија. Се качиш горе на врв, горе на врв. Таму гледаш. И целото таму горе ести со тунел. Голем огромен тунел. Енвер Хоџа ги направи. Тоа беше стратешка точка за одбрана. За одбрана. Тунели и бункери имавте на секаде. Да, да, тука се големи бункери, огромни бункери. Околу цело езеро. Да. Цели зола, цело езеро, многу убави се. Се чуваме од Грција и од Југославија. А, се направи бункер до бункер. Е, а во која година? Во Балканската војна. Ние се Од Горица. Граница преку новиот пат. Колку излегвате од граница на 4 километра долу, сте во Долна Горица. Така. Преспа има девет села. Четири се на таа страна. Горица, Думинец, Глобочани и Горна Горица. Значи, Преспанскиот регион се состои од девет албанска страна. Од албанска страна. Албанска страна. Албанска страна. А и македонска страна има, Македонска не знам, има. Грција, дали ја викаат Преспа? Да, да, исто. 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 Во албанска страна се девет. Четири села на границата. После примате горе нагоре планината, слегот. Бигла планина. Сега имаш четири села. Ово Пусец или големото што си. Главното село на Преспа. Да, главното. Зарновско е село тука. Леска. Леска оно намо горе. Шурин тука. Леска оно, оно Леска есте. Бевме Леска кај што влеговме, кај што Силјан кај што го видовме. Да. Шулин. И Шулин е тука, над ово. Шулинци што тие шумите шуми е што полнат вода од езерото. А сега не. Не полнат. И Церија? Церија? Церија горе на планината има само двајца стари. Сега готово, замина луѓето. Аха. Напуштено, значи. Двајца. Бев на слава тамо еднаш кога држев говори. Да, бе, да, во Церија. Да. Богоројца. Да. Да, бе, да. Селово е напуштено, да. Куќи има 70, а двајца луѓе само. Ама и тамо нема вода у Церија. Или донесоа вода? Сега, не, не, во Церија не, бидејќи нема луѓе, а сега да има вода сега. Сега, види се. Гледаш ова прчка тука што е в планина? Така, ова е сецката, ова е канал некој или што е ова? Канал. Во време на Мек појас. Во време на Енвер Хоџа, за да дојдеш во Преспа, требаше да имаш пасош, да имаш и потпис од полицајецот кај ќе одиш, кој ќе го И однатре. Мора да те прати кај одиш, шо правиш, кај кој одиш. И тоа имаше тука по војници на Караула или нешто. Да, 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 да. Не, сега, не, не. Цела погранична зона на Албанија имаше тел. Клон. Клон. Овој високиот тел, што за луѓето за да не бега. Бодликав тел. Да. Бодлик, со будли. Богли, да. Клонот беше тука, одма, кај што почва карпите. Добро. Тука беше клонот и одеше нагоре право за на грцка страна, она нагоре кај Церија. Сега, ако некој влезеше во клонот, да избега за Грција. Не, тука ова линијата што пулиш по шумата, таа беше едно место со 5 метра широчина што се работеше земјата за да ќе стапнеше, човекот да останеше трајно. Мекиот појас. И сега, ќе влезеш ти таму, тие војници ќе го видеа каде влезе. Трага, ќе го види кај. Не, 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 долу, долу на дефото. На жицата. Жицата да имаше, беше со хоре, со такво, со струја. Струја. Со струја. И тие ќе фатат да го брчи, виде каде помина таму и после легве на граница и таму го убиве, да го фатве. Убиват, нема факи, нема затвор, ништо, одма. Во пограничните зони Енвер Хоџа носеше најтаквото луѓе, нај верни негови. Војници, негови војници. Негови што беа најверни за него. Беа послушни за него, да. Беа, немаја машира за ништо. Немаја ништо, не. Ни чувство, ни ништо, извршува, данг, данг. Да. Речење извршено. Ова планина се сува гора. Дел од Веричица. Ако се качиш горе, ќе манеш камен во Охридско езеро. Така е. На врвот горе се гледа е Охридско езеро. Тука сме 850 метра надморска височина. 850. Тука, да. Најгоре сме 2300 метра. Највисока точка. А највисоката е Пелистер, 2700, мислам, 670 и нешто така, околу 2700 метра. Пелистер. 2100 и нешто и тука или повеќе? Пелистер колку? 2700. 2700? Највисоката. 2300 ова тука. Сува гора наша. А Пелистер 2700 и нешто. Највисоката планина во Преспанскиот регион, 650. Пелистер. А Пелистер се протега исто, влегува во Преспа малку? Исто. Така, ние таму дојдовме, да, да, да. Да. По борова шума јас одма мириснав, приметив дека е, да, да, да. По Моликата? Да, Молика, Пелистер. Молика и хотелот таму ви е Молика е. Да, да. Моликата, тоа е еден од најретките видови. Да. Мислам дека само тука само има тука, или има негде на ова Молика, да. Ова тука. А прв пат од еден германски биолог имат во 890 година така нешто имат, не, не, а имат испитано како дарво дека само тука се наоѓа. 800. Еве, таа е Да, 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 Моликата е позната и во светска ендемично, ендемично и во биологијата се запишано е. Да, а Пелистер е прв национален парк на Балканот и на Така е, Југославија. Прогласен за прв национален парк. Пелистер. Во Југославија и во Балканот. Така е.